10 мажи за кои нема да верувате дека се вистински. Некои луѓе на земјата се различни од нас. Можеби тоа што се различни ги прави нормални. Направивме листа од 10 неверојатни мажи со неверојатни физички карактеристики. Некои се популарни поради нивната сила, некои поради слабоста, а некои поради изборот на живот. Па ајде да видиме 10 мажи ширум светот за кои можеби не верувате дека се вистински. Можеби ќе сакате да видите 10 жени за кои нема да верувате дека се вистински. 10. Ју Жен Хуан, највлакнестиот човек на земјата. Тој не е шимпанзо што носи човечки облек. Тој е вистински жив човек од Кина. Поради ретката состојба, 96% од неговото тело е покриено со влакна. Очигледно целиот свој живот се соочува со многу тешкотии поради неговиот изглед. Сега тој се обидува да ги отстрани тие влакна и да го оствари својот детски сон, а тоа е да стане музичар. 9. Том Стенифорт. Човек без маснотии. Том има исклучително ретка состојба наречена МДП синдром. Таа е толку ретка што досега се пријавени само осум случаи во целиот свет. Поради овој синдром има 0% маснотии во телото. Овој Англичанец е прав велосипедист, а исто така беше и национален шампион во прав велосипедска трка во 2011 година. 8. Султан Косен, највисокиот човек на планетата. Султан Косен е фармер од Турција кој држи светски рекорд за највисок жив маж на планетата. Тој има потврдена висина од 2 метра и 45 сантиметри, што го прави да изгледа како џиновски човек што оди по лицето на земјата. 7. Чандра Бахадур Данги, најнискиот човек на планетата. Чандра Бахадур Данги, од највисокиот жив човек до најнискиот човек што некогаш живеел. Чандра Бахадур Данги бил најнискиот жив човек во историјата, за кој постојат непобитни докази, со димензии од само 54,6 сантиметри. Данги беше џуџе. Чандра го привлече вниманието на медиумите кога еден преработувач на дрво го виде во неговото село во областа Данг во Непал и му беше доделена титулата најнизок возрасен човек некогаш забележан, откако неговата висина беше измерена на 20 февруари 2012 година. 6. Франциско Доминго Хоакин. Човек со најголема уста. Човекот со најголема уста. Овој човек има многу чуден вид на талент. Тој ја има најшироката уста на светот. Тој го привлече вниманието на светот пред неколку години, кога неговите големи акробации со устата станаа вирални на YouTube. Тој исто така го собори Гинисовиот светски рекорд за најширока уста на планетата. Може без проблем да стави цела лименка Кока-кола во устата. 5. Карлос Халфи Родригес. Човек со половина глава. Несреќата е одговорна за изгледот на Карлос. Откако прелетал низ шофершајбна во сообраќајна несреќа, тој слетал на главата, смачкувајќи го горниот дел од черепот. Несреќата предизвикала толкава штета што лекарите морале да му одсечат голем дел од мозокот, за да го спасат, за да остане жив, што изгледа како чудо. 4. Мишел Лотито. Мишел е познат по неговите акробации кои вклучуваат консумирање на неколку нејадливи материјали како што се метал, стакло, гума и многу други. Тој расклопувал, исекол и конзумирал велосипеди, количка за пазарење, телевизор, Cessna 150, име на авионот, и други предмети. На Cessna 150 му биле потребни приближно 2 години за да го изеде. Од 1978 до 1980 година. Тој почнал да јаде необични материјали како тинејџер, на околу 16 годишна возраст, и јавно настапувал во 1966 година. Починал на 57 годишна возраст од природна смрт. 3. Гери Тарнер, човек со најрастегната кожа. Гери Тарнер страда од екстремен случај на синдромот Елерс-Данлос, ретко генетско нарушување што ја ослабна неговата кожа. Тој може да ја истегне својата кожа до екстремни нивоа, како што може да забележите и на сликите, што се чини невозможно да го направи кој било човек. Тој изведува многу неверојатни акробации со својата кожа, поради кои слета на оваа листа и е еден од луѓето за кои веројатно нема да верувате дека се вистински. 2. Саџад Гариби, иранскиот Хулк. Саџад Гариби е персиски човек со кој можеби не сакате да се плеткате. Овој човек е направен само од коски и мускул. Тој веројатно е најсилниот човек на планетата Земја, за што ја доби титулата Иранскиот Хулк. 1. Амо Хаџи, највалканиот човек на Земјата. Амо Хаџи не е некое суштество од холивудски филм. Тој е вистински човек кој не се капел 60 години. Тој живее во мало село во Иран и користи гробница за да спие. Отворена барака од тули градена и оние кои го сожалиле за да може да се сокрие од временски непогоди. Пуши животински измет, а понекогаш и повеќе цигари. Можеби ќе забележите дека влакната изгледаат чудно, затоа што тој ги пали за да ги задржи кратки. Големиот дел од својот живот го живеел вака, а можеби и ќе продолжи да живее така додека неговата душа не го напушти телото.